Секторот за внатрешни работи Битола поднесе кривична пријава против 18-годишен демонстрант, осомничен дека со боја ја оштетил фасадата на зградата на Општина Битола, информира Министерството за внатрешни работи. Според полицијата, станува збор за 18-годишниот А.Р. од Скопје, кој се товари за оштетување туѓи предмети. Пријавениот на 26 април 2016 година, во периодот од 19 часот и 40 минути до 20 часот и 10 минути, на булевар Први мај во Битола, додека присуствувал на протестот организиран од Здружението Протестирам, со фрлање боја извршил оштетување на фасадата на зградата на Општина Битола, која претставува објект заштитен како споменик на културата, стои во соопштението за случајот од Министерството за внатрешни работи. На почетокот на месецов, Секторот за внатрешни работи Битола поднесе кривични пријави против 26 демонстранти, исто така осомничени за боењето на зградата на Општина Битола.